Во источниот регион се умира најмногу во државата, велат последните податоци од Јавно здравство. Според нив, лани во регионот починале дури и 2190 лица, што е најмногу досега. Најмногу од нив починале во Штип, 522, и во Кочани, 516 лица. Во другите градови, најлошото, на 249 им се случило во Делчево, 223 во Берово, 171 во Виница, 154 Пробиштип, 97 Чешиново Облешево, 77 во Пехчево, 72 во Карбинци, 71 во Каменица и 38 во Зрновци. Во оваа статистика вниманието го свртуваат податоците за Кочани. Имено, Штип има речиси двојно повеќе жители од Кочани, но разликата во починатите е само шест лица. Идентично е и со Делчево и Берово. Двете места се со одвај 35.000 жители, а таму починале речиси 500 лица. Но освен со овие, источниот регион е двоен шампион по смртност во државата и по две други основи. Имено, на 100.000 жители, дури 690 лица овде починале само поради болести на циркулаторниот систем. За споредба, од овие причини во Скопскиот регион починале само 451 лице. Кои се најчестите циркулаторни болести, односно причините за толку честа смрт? Зошто се случува оваа епидемија во ова време? Тоа е само да го споредиме начинот на живот на луѓето пред еден век и сега. Значи, начинот на работа е седечки во многу повеќе случаеви, начинот на исхрана е сосема различен, обилство на исхрана и злоупотребата на исхраната, пушењето, злоупотребата на алкохолот и слично. Во графата смрт од повреди и труења, нашиот регион повторно е прв во државата. На 100.000 жители, овде тоа им се случува на 40, а во Полошкиот на само 12 лица. Во делот на труењата, објаснувањата се различни, но во делот на повредите, причините се рудниците и ризичната работа.